Може да почнеме? Оваа книга всушност е еден вид мое дополнителен придонес во цела она работа ја што ја правам сиве овие години. Придонес кон зголемување на свесноста за лицата со атипичен развој, за нивно прифаќање, почитување, инклузија во општеството. Сакав преку оваа книга, преку доживувањата на другарко, едноставно да се запознаат оние кои што немаат допирни точки со лицата со атипичен развој, да ја видат на еден начин, да ја доживеат самотијата која што тие ја доживуваат. Главната порака е дека, иако сите сме различни на некој начин, сепак сите имаме многу сличности, сите заслужуваме да бидеме дел од секојдневието, заслужуваме да играме заедно, да растеме заедно, заслужуваме да едноставно да го уживаме животот, меѓутоа тоа да биде заедно. Значи, пораката е да си подадеме рака, особено кон оние лица кои што се со атипичен развој, кои што имаат потешкотии во изразувањето, во пристапувањето, да им подадеме рака и заедно да растеме, да одиме низ животот. Поддршката е огромна, навистина огромна благодарност до Шпаркасе, затоа што тие, иако се, нели, секако докажана корпорација, фирма која што има, односно докажана општествена одговорност, сепак и ова навистина мене многу ми значи, затоа што уште еден начин како тие, еве, нов, можеби нов начин и за Шпаркасе, за мене секако, како можат да придонесат во таа заедничка борба за подобро заедничко утре.